Добър ден, криптоентузиасти! Официално на Бадник. Вярвам дека ви се допаднало видео. Повеќето од вас најчесто се дома, така да вярвам дека ќе ве начекам да огледате видео. Уште еднаш ќе напоменам, би ви препорачал посебно доколку сте нови на овој пазар или доколку на некој начин верувате дека немате доволно искуство. Ова е едно од најбитните видеа кои што треба да ги погледнете, посебно кога се наоѓате на почетокот на целата ова, да речам, инвеститорска кариера, така речено. Зошто го велам ова? Затоа што денеска ќе разговараме за конструкција на портфолио и ќе разговараме како може да го искористите нашиот канал и кои делови од нашиот канал треба да ги искористите со цел да направите конструкција на едно портфолио. Ќе направиме фиктивно портфолио на CoinGecko, ќе ви објаснам како тоа се прави нормално, и при тоа ќе направиме, така речено, два типа на алтернативно гледање на портфолиото, кои што ќе ви помогнат многу кога се наоѓаме во bear market или кога се наоѓаме во големи корекции. Односно ви помагаат да не се фокусирате толку на доларната вредност на портфолиото, туку повеќе да обрнете внимание на тоа каков тип на портфолио се обидувате да конструирате. Е сега, за почеток, како и секогаш, нормално треба да видиме во кој циклус се наоѓаме, односно каде се наоѓаме во еден биткоин циклус. Зошто е ово битно? На крајот од денот, посебно она што ние го правиме на нашиот канал, е следење на крипто пазара според биткоин циклусите и според тоа имаме оприлика идеја каде се наоѓаме во еден циклус. Така, значи ова е она генерална мапа која што ја следиме, затоа што биткоин циклусот е предодреден од halving cycle, значи циклус исто така. Што тоа представува? Представува преполовување на наградата на биткоин на секој 4 години на майнерите. Односно, секоја од овие, да речем, жолти линии кои што ги гледате, представува моментот кога се случува ваков тип на халвинг, а тоа е најчесто на, грубо речено, 4 години, плюс-минус, односно на одредена бројка на блокови запишани на биткоин блокчейн. Е сега, зошто е ова толку битно? Затоа што гледаме дека после секој халвинг ние сме имале практично bull market. Нормално ова е поврзано со фактот дека имаме преполовување на наградата, што значи дека имаме шок на приливот на нов биткоин на пазарот, а нормално таквиот шок придонесува да имаме ваков тип на параболично движење на цената. Некогаш повеќе, некогаш помалку, нормално колку повеќе се движиме кроз следните bull маркети, толку повеќе овие скокови ќе бидат се помали и помали, со оглед на фактот дека имаме се повеќе и повеќе пари во самото добро. Е сега, што ова ни представува? Значи, грубо речено, за сите они кои се почетници, кои што го следат нашиот канал, затоа ние толку многу обрнуваме внимание на овие халвинг циклуси и затоа толку многу од нашите ресурси ги алоцираме една година пред самиот халвинг, затоа што историски гледаме дека една година, тоа се овие сини линии, пред халвингот е најдобар момент за алоцирање. Затоа што ние алоцираме многу порано, затоа што, нели, постојано го следиме пазарот, следиме кога се наоѓаме на солидна корекција, така да и во 2018-та и во 2022-та ние направивме многу добри алокации, за кои што ќе поразговараме малку подоцна. Идејата беше да успееме да алоцираме што поблиску до дното, односно користиме така наречена DCA стратегија, тоа е Dollar Cost Average, односно ја надградивме самата стратегија со тоа што сега моментално ние нарекуваме стратешки DCA, односно која е разликата? DCA, Dollar Cost Average, значи да се плаќа одредена сума на пари и да се вложува во ова добро на одреден временски период. Што историски гледано покажува дека е многу исплатлива историја. Ние направивме малку поисплатливо со тоа што ние не само што алоцираме одредена количина на пари на одреден временски период, тоа го правиме после солидни падови. Посебно кога станува спор за bear market, односно ако го погледнете овој чарт, значи ова е претходните алокации кои што ги правевме на нашиот канал, така, и сите овие алокации се нормално запишани. Може да ги погледнете видеата кога го правевме истото, со тоа и може да се уверите дека на вистина овие алокации од нашето портфолио беа направени на овие соодветни датуми. Односно, погледнете, после секоја, и тоа е ова, како што може да забележиме, значи ако одзумираме, можеме да видиме, ова е биткоин чартот на дневен, нели, на дневен интервал, погледнете, ова е апсолутното дно на биткоин циклусот во 2022 година, односно апсолутното дно на bear маркетот. Со тоа што погледнете, скоро сите алокации се направени после масовна корекција. Освен ова, како што кажавме, затоа што очекуваме дека пазарот ќе оди многу погоре, погледнете, корекција, две алокации, корекција, алокација, корекција, алокација. Солидна корекција, повторно, алокација, овдека, корекција, алокација, така. Значи, сите овие досегашни алокации беа направени
во овој дел од цикусот, затоа што се наоѓавме во сосема друг дел од цикусот, односно, ако погледнеме на макромапата, ние се наоѓавме овде, се наоѓавме на овој дел од цикусот, тоа е апсолутното дно. И затоа се фокусиравме да лоцираме после масивни падови. Додека моментално, со оглед на фактот дека имаме имаме вести за потенцијален биткоин спот ETF, ние лоциравме пред секој солиден скок, така речем. Иако овде кога сме го фатили на самиот врв, значи гледате, се обидуваме да лоцираме на што посолидна цена, после корекција пред скок, значи едноставно се водиме од фундаментална анализа, односно од вестите на пазарот. Исто и овде го искористивме овој масивен пад за да купиме Uniswap. Тоа значи дека во оваа ситуација веќе имаме малку побрутално алоцирање на пазарот, но алокациите се многу помали. Односно гледате дека на почетокот во bear marketот ние алоциравме големи проценти од нашето fiat портфолио, односно што тоа значи? Значи за сите оние кои што нели веќе биле во bull market, тоа се уште не сме стигнале таму, тоа ќе го работиме кога ќе стигнеме на крајот на овој циклус. Значи во 2021-та ние голем дел од нашиот профит го продававме во овој регион и потоа чекавме да дојдеме до апсолутно дно за да почнеме оние пари кои што сме ги направиле како профит да ги лоцираме повторно пред следниот циклус. Така. Што значи дека овие 100% кои што ние сме ги лоцирале на најдлабокиот дел, сме ги лоцирале со солидна алокација. Погледнете 25 25 10 10 10 за да го алоцираме целото предходно портфолио кое што ние го чувавме во текот на 2021 и 2022 година како пари во соодветни коини. И нормално, потоа веќе почнуваме да алоцираме на многу помали алокации, затоа што веќе се придвижуваме кон следниот bull market. Затоа што целото портфолио не е алоцирано, ова е дополнителен капитал кој што го акумулираме и чекаме одреден момент за истиот да биде алоциран. Така да, во оваа ситуација така функционира нашето стратешко алоцирање на DCA низ целиот овој период, од дното па нагоре. Со тоа што за DCA, односно DCA, ако го запишете тоа на нашиот канал или ако погледнете низ, значи на нашиот канал имате многу различни плейлисти. Ова се плейлисти кои што содржат различен тип на материјал. Односно, дневни анализи и вести за криптопроекти ви даваат секој дневни апдейти за тоа што се случува на пазарот од техничка и фундаментална анализа. Имате напреден курс за техничка анализа на пазари заедно со основен курс. Ова се основните работи кои што секој од вас мора да ги помине. Знам дека е многу материјал, но едноставно морате да седнете и да ги поминете сите овие видеа, со цел да знаете што е ова техничка анализа, како се прави, да бидете способни вие сами да ја направите и при тоа да имате представа што представуваат овие индикатори, овие трендови и нели конструкции, формации кои што ги користиме. Така да, прво почнувате од почетнички курс за техничка анализа, а потоа продолжувате со напреден курс на техничка анализа. Веќе сме стигнати до 104-то видео, така да имате многу, овде ќе ги научите се. Од техничко цртање на чарт, преку економија, преку DCA стратегија и така натаму, се што на еден инвеститор му е потребно за да има основни предзнаења за да се снајде на самиот пазар. Откако тоа ќе го направите, нормално, значи ќе имате многу подобар представа за ова што го зборувам и за DCA. Е сега, што е следното што треба да направиме? Со оглед на фактот дека ние постепено нели алоцираме, ние прво треба да знаеме што алоцираме и каде. Така, значи не е само јас сакам да инвестирам. Најголемиот проблем со луѓето кои што доаѓаат на пазарот и сакаат да инвестираат, а не знаат каде. Не знаат во што, не знаат како. Значи, што би ви препорачал? Јас не можам да ви кажам во што да инвестирате, тоа го знаете и сами, многу пати сме разговарале. Оно што можам да ви го кажам е дека имаме многу голем обем на материјал во овие плейлисти каде што може да научите и сами да одлучите што сакате да инвестирате и каде. Значи разликата помеѓу инвеститор и човек кој што некој му кажал дека треба да купи нешто е во тоа што инвеститорот овој следниот, последниот и понатаму циклус ќе биде способен сам да прави алокации, сам да одлучи кога да продава, сам да одлучи кога да купува, сам да одлучи што да купува. За разлика од тоа, ако чекате некој да ви каже, вие никогаш нема да научите тоа да го правите сами. Патот до финансиска слобода никогаш нема да биде со тоа што некој ќе ви каже што да правите. Вие морате сами да го сносите ризикот и сами да одлучувате што ќе правите со вашето портфолио. Ние сме овдека да ви овозможиме соодветна едукација и материјал кој што ќе ви помогне за да можете тоа да го направите. Односно, има две клучни плейлисти. Откако ќе го поминете овој курс за едукација, така речено за да правите соодветни анализи, напоредно треба да ги поминеме и криптокатегории на проекти и анализа на коини и токени. Зошто овие две се битни? Кога конструирате едно портфолио,
Значи, ова е портфолиото кое што моментално го имам јас. Така. Не можете да купите нешто, некој што ќе ви каже. Се разбираме, че мора вие да седнете сами, да видите што се има на пазарот и кога донесувате одлука, таа одлука треба да биде направена со соодветно истражување. Никој не ви е крив ако ги изгубите собствените пари, ако не сте направиле собственото истражување. Се разбираме? Значи, не можете да верувате на едно видео, на еден човек, на еден исказ, на една вест. Вие морате да направите подлабоко истражување. Ние веќе тоа сме го направиле за вас, но вие треба да го надградите. Односно, што се овие основни две плейлисти кои што ви се многу битни при конструирање на портфолиото? Че тоа е првата работа. Анализа на коини токени ги содржи поединечните најголеми коини и токени според market cap, односно според пари вложени во истите, со тоа што ние нормално тргнавме од CoinGecko еден по еден, така, и почнеме да ги обработуваме од најголемиот па надоле, сите најдобри проекти кои што ние сметаме дека се многу добри на пазарот, може да ги најдете во оваа плейлиста. Односно, оваа плейлиста, ако ја отворите, ги имате засебно сите овие проекти во прилика по еден час. Објаснување со се што треба да знаете за секој од овие проекти и соодветна техничка, фундаментална анализа, токеномија, вести за проектот и така натаму. Односно, ние веќе пола од работата сме вие завршиле, само вие треба да учите кои од овие коини и токени сакате да го имате во вашето портфолио, со оглед на фактот дека секој од нив представува дел од посебна категорија. Сега ова е веќе втората плейлиста која што исто така многу битна. Значи, почетнички курс за техничка анализа и категории на проекти на крипто се основни плейлисти кои што морате да ги поминете со цел да имате представа што уствари представува крипто и во што вие инвестирате. Се разбираме? Крипто категории на проекти е уствари категорија на реални проблеми од реалниот свет кои што одредени проекти ги решаваат. Односно, прост пример. Ако земеме Layer 1 солуции, тоа е значи основната инфраструктура на блокчейнот врз која што понатаму се крадат други апликации. Значи, тоа се основните проекти, како што се Ethereum, Cardano, Polkadot, Solana и така натаму, кои што овозможуваат на другите помали проекти да крадат врз истиот. Ова се проекти кои што имаат свој блокчейн. И понатаму имате многу, така. Значи, имате, например, Internet of Things. Ова е од реалниот свет ви помага, како што е, например, Helium, во однос на GPS надградување на целиот свет. Така, че имате многу различни. VeChain е, например, блокчейн кој што помага при транспорт и организирање на транспорт на целиот свет и така натаму. Значи имате многу категории кои што имаат соодветна функција во реалниот свет. Еве имате дигитални валути кои што се однесуваат само на плакење, гейминг токени кои што се однесуваат нормално на гейминг, веќе самото си го кажува истото, децентрализирана меморија кои што се однесуваат на како противтежа на централизираните клауд сервиси и така натаму. Односно, оваа категорија ви дава сите основни категории на крипто проекти групирани како категорија и најдобрите проекти кои што моментално беа, да речеме, во 2022 година. На тој начин може да најдете кои се категории постојат. Е сега, зошто е тоа битно? Не можете, значи, најголема грешка која што може да направите при конструирање на портфолио е да имате една категорија. Се случува многу често на некој да му кажат Layer 1, така или Smart Contract платформи, и он да накопи само Ethereum, ADA, DOT, Solana, Algorand и така натаму, сите што се Layer 1 проекти. Ја не можам да ви кажам како да конструирате вашето портфолио, вие треба сами да одлучите. Но, зошто е ова грешка според мене? Многу често се случува во било кој bull market да имате ситуација во која што во еден месец имате подем на, еве да речеме, Layer 1, така. И овдека сите овие проекти кои што ги имате најчесто многу повеќе профитабилно растат за разлика од останатите. Потоа, например, имате како што имавме во 2021 година, имавме DeFi лето, така и го нарекува. Што тоа значи? Тоа беше летен период од 3 месеци во кој што сите токени и коини од децентрализирани финансии и категоријата отидоа многу повеќе за разлика од се останато. Значи, тоа е нормална психологија на човекот, да кога една категорија почнува да расте, луѓето почнуваат да купуваат се во таа категорија. Сите оние кои што го следаа овој bull market од почетокот, зборуваме сега, например, 2023 година од самиот почеток па до денес, знаат дека истата таква ситуација се случи со кого? Со AI токените. Така, значи имаше ситуација во која што AI токени и коини, па макар и тоа да беа меме коини и токени, растеа ненормално, значи буквално ненормално, без никакви реални очекувања, зборуваме сега, затоа што имаше некој подем во однос на ChatGPT и тогаш се што беше AI почна да расте. Затоа е многу битно да имате локација во различни категории,
водно се тоа што вас ви се допаја, нормално како категорија, со цел да имате пристап до сите овие пампови во текот на еден bull market, се разбираме? Односно, дури ако сакате тоа да го правите понатаму професионално, значи ако вашите AI токени моментално направиле енормен памп, вие сега тие токени може да ги претворите во DeFi токени, така, ако што се уште не направиле памп, или во Internet of Things, или Exchange Coin, или дигитални валути. Значи во оваа ситуација имате многу поголем потенцијал за профит, ако имате распределено портфолио помеѓу повеќе категории. Со тоа што на самиот почеток, како што веќе напоменав, тоа е уствари една многу битна работа, значи вие треба стратешки да направите распределување на вашето портфолио. Односно, ние се ногаме се уште на самиот почеток на овој bull market. Затоа и моето портфолио се уште е многу повеќе фокусирано кон што? Кон Layer 1, значи кон овие smart contract платформи, затоа што истите се многу поголеми по market cap, како што може да видите. Значи, еве, да погледнеме кои се овие проекти. Така, Ethereum, ADA, DOT, Solana. Се ова, не дека јас имам Solana, него сакам да кажам, јас имам моментално DOT, ADA, Ethereum и Algorand, да речеме, и некои слични проекти кои што се многу големи, односно погледнете. Ethereum, дури BNB е Layer 1, ADA, DOT, се наоѓаат во топ 10, така? Avalanche исто така, Layer 1. Што значи дека ова се многу поголеми коени и многу повеќе им треба да има некоја поголема, да речем, негативна појава на пазарот, за да изгубат поголем дел од својата вредност. Затоа што има повеќе пари вложени во истите. Односно, многу е полесно да дојде некој од овие коини, кој што има помала, да речем 2 милиона, да речем Arbitrum, може да изгуби многу поголема количина од својата вредност, затоа што има многу помала количина на пари вложена во него, за разлика од овие поголеми, кој што има многу повеќе пари и многу повеќе луѓе треба да ги продадат овие токени, за да има губење на цената. Така, затоа и ова е на некој начин по-конзервативно портфолио, кое што сега го користиме, затоа што се уште се наоѓаме каде? На самиот почеток осредниот цикл. Значи, ние се уште не сме ни дојдени до халвингот, каде што очекуваме параболично движење. Така, значи, погледнете. Дури после халвингот имаме параболично движење и затоа нашето портфолио се уште е доста конзервативно. Односно, понатаму планираме многу повеќе да лоцираме на овие преостанати категории, со тоа што не значи дека ние ќе ги продадеме нашите токени од смарт контракти, туку се што ќе лоцираме понатаму ќе биде во други категории, а не во смарт контракти. Така, затоа што па имате обратна ситуација во која што колку помал е маркет капот, толку е поголем профитот потенцијално кој што ќе го добиете. Односно, еве прост пример уште еднаш. Ако сте инвестирале во ADA и сакате да направите, да речем, два пута профит, така. Значи, вие треба да чекате од 18, ADA да стигне до 36 билиони долари инвестирани во ADA, за вие да добиете дупло на вашата инвестиција. Односно, ако сте инвестирали 100 долари, тоа ќе имате 200. Така. Додека за разлика од тоа, ајде да речеме сте инвестирали во Stellar, така. Истиот има 3,4. Значи, дека вие треба да дојдете негде околу 7 билиони долари, за да добиете дупло на вашата инвестиција. Значи, дека вие имате многу поголем потенцијал за профит во помалите коини, но имате многу поголема стабилност и сигурност во поголемите коини. Така, тоа е на некој начин балансот кој што мора да го најдете во вашето портфолио, каде што треба да одлучите. Колку од вашето портфолио ќе се наоѓа во поголеми коини, а колку од вашето портфолио ќе се наоѓа во помали коини и други категории, со цел да го усогласите ризикот на тоа што очекувате да добиете, така, и колку сакате на некој начин колку сте склони кон тоа потенцијално да изгубите, така, затоа што секогаш имате опција да изгубите. Е сега, тоа е во однос на самиот ризик на портфолиото. Ова е во однос на категориите што разговаравме, така? Е сега треба да поразговараме и во однос на она што е најбитно за денес, а тоа е како да го гледаме портфолиото не преку призмата на фиат. Значи, пред да го направиме тоа, би сакал прво да направиме едно, да речем, стандардно портфолио, така? Значи, јас си земав за дозвола да додадам неколку коини, односно сите они кои што немаат CoinGecko, јас би им препорачал да направат CoinGecko профил, каде што нова човече овдека може да си направат, значи, само кој ќе направите sign out, имате, нели, sign up, кликате sign up, ќе ви побара само имейл, на имейлот треба да кликнете од кога ќе се регистрирате нормално, на имейлот треба да го потврдите вашата регистрација и потоа ќе имате свој профил. Кога ќе го кликнете, значи, еве, вака изгледа CoinGecko, така. Кога ќе отидете на портфолио, овдека ќе се појави таб, значи, само момент, еве, My Portfolio, така. На вашето портфолио, значи, ова е фиктивно портфолио, да се разбереме. Вие вашите коини и понатаму може да ги чувате на Cold Wallet, како што ние препорачуваме, или пак на менувачница, или каде сакате. На Hot Wallet може би ваша работа. Но,
Проблемот некогаш е тоа што вие имате премногу, има луѓе кои што имаат по 5 cold wallet, се разбираме, 3 менувачници. Вие не можете постојано да следите што и каде сте купили. Сега ќе ви покажам како можете да правите контрола на вашето портфолио постојано со еден тип на фиктивно портфолио. Дури и да гледате колку е нешто во профит, колку изгубило, така. Значи, на овој начин ќе го направите. Со тоа што вие практично ќе добиете празно портфолио, овдека нема да има ниту еден коин, треба да кликнете прво на ово, Add New Coin, и да додадете коини кои што вие ги поседувате. Така. Еве, ќе додадем и Arbitrum, за да видите како тоа изгледа, и автоматски Arbitrum се додава на крајот на оваа листа. Ќе додадеме неколку, да речеме. Пример, ќе додадеме и ERISUI, ќе го додадеме. И сега, во оваа ситуација ние имаме момент каде што имаме веќе неколку коини ставени на ова портфолио. Но гледаме дека е нула, така, значи немаме ништо, едноставно не можеме да следиме што се случува со самото портфолио. Што треба да направиме сега? Во однос на тоа кога сте ги купувале вашите трансакции и секогаш кога ќе купите нешто, вие правите апдейт на ова портфолио со цел да следите што се случува. Е, прост пример. Значи, да речеме, сме купили XRP, со тоа што јас што ќе направам сега? Ќе го сменам датумот за да видите како тоа изгледа и ќе направам дека сме купиле, например, XRP на многу пониска цена. Да речеме, сме купили XRP, човека може да го смени тоа многу едноставно. Само момент. На 25 центи, така? Со тоа што на 25 центи сме купиле 100 Ripple, така? И сега ние на 25 центи, кога ќе кликнеме овдека, погледнете што се случува. Сега ќе ви даде, значи, да речеме дека сте купиле, значи ако вие имате или многу лесно може да го видите тоа. Да речеме дека сте купувале на Binance, така. Ако отидете во Transaction History на Binance, ќе ви ги дадат сите трансакции со цената која што сте искористиле за да купите во тој момент, така. И сега нас ти покажува колку сме моментално во профит, така, со оглед на фактот дека ние сме купиле на 25 центи, а цената моментално е 57, ние сме 32 долари во профит и ни дава колку ние вкупно портфолиото во профит, така. И сега да речеме, ќе додадеме неколку трансакции, така, еве, например, сме купиле потоа и на 0,32, сме купиле, да речем, 100, па потоа сме купиле, значи, чисто да видите како ќе изгледа, така, значи, на овој начин вие правите апдейт на вашето портфолио, секогаш кога купувате нешто, а за оно што веќе сте го купиле, само треба да ги внесете трансакциите на овој начин како што јас ги внесувам, со цел да имате запис, кога и колку сте купиле, се разбираме. Дури и не е ни битно датумот, значи и датумот може да го смените, не е битно. Битно е да ставите на колку сте купиле, значи например потоа сме купиле да речеме на 40 центи, пак сме купиле 150, така. И сега што се случува? Значи сега например ние ги, еве да речем, тоа сум го направил јас во реалниот живот, и сега ако отидам во XRP, значи ако кликнам овдека на ова holdings, така, ќе ми го отвори XRP токенот и ќе ми ги даде сите мои трансакции кои што сум ги направил. Ќе ми даде точно колку од секоја од овие трансакции сум во профит, така? Значи ќе ми даде точно колку од секоја трансакција сум во профит, колку сум генерално во профит и колку е мојата средна вредност. Ова средна вредност е многу битна работа кога ќе разговараме за делот како да гледате како изгледа вашето портфолио надвор од призмата на долари. Сега прво да го направиме портфолио, така? Значи гледате колку практично е ова. Наместо да треба да отворите сега Binance за тоа што таму XRP ви стои, па не знам, може би на Kraken ви стои Ethereum, па на Cold Wallet имате не знам ICP, многу е полесно сите трансакции да ги ставите на ова портфолио. Се разбираме? Со тоа што е например Polkadot, да речеме дека претходниот bull market сме купиле на 40, 10, така. Сега например овдека ќе ви покажува и минус, така. Значи е, во оваа ситуација Polkadot ќе биде минус за тоа што сега моментално цената е 7. А ние да речеме, претходниот bull market сме купиле, не сме успеале да продадеме на 40 и не покажува колку сме моментално во загуба, така. Значи во оваа ситуација многу лесно може да следите се што се случува на вашето портфолио. Погледнете сега. Ние бевме во плюс, но сега сме во минус, нели, на целото портфолио, затоа што колку и да сме направиле овдека профит, како што можеме да видиме, значи на XRP сме во профит 82 долара, односно 70% сме во профит на оваа инвестиција која сме направиле овдека, додека сме во минус 327 долари на DOT, затоа што сме го купиле многу високо, а неговата цена паднала, така. И сега, например, ќе додадеме неколку такви, да речеме, сме купиле еден на 1500, така. Еден Ethereum, што е доста добро, мене ме прашуват, значи ќе додадам неколку трансакции, каде што некаде ќе видиме плюс, некаде ќе видиме минус, чисто да видите како тоа изгледа, значи како ќе изгледа вашето портфолио, така. Може да додадете колку сакате трансакции, например, сме купиле на 30, 300 Cardano, потоа Matic сме купиле, да речеме, касно сме го купиле на 1,2, сме купиле 400 Matic,
Значи, како би изгледало вашето портфолио, чисто да видите како много лесно ќе имате представа за се што се случува во вашето портфолио. Погледнете сега. Значи, како што може да видите, прво ви ги дава, ви ги реди според тоа колку е вашата големина. Односно, колку повеќе пари имате во вашето портфолио, тие одат на крајот, на врвот, тоа дека останатите во однос на тоа, нели, колку е помала нивната вредност во портфолио, одат надолу. Така, ова е колку моментално поседувате, а ова е колку сте во профит, значи, колку моментално поседувате или колку сте во загуба. И процент во загуба и процент во профит. Значи така изгледа моментално портфолиото од како ќе го надградим. Така. И овде ка можеме да видиме overall, значи на сите овие трансакции кои сме ги направиле, колку сме во профит. Така. Тоа е на генерално ниво, додека овде ка ни покажува колку сме во профит или загуба во последните 24 часа и колку е нашиот вкупен износ на портфолио. Со тоа што кога ќе кликнете овде ка, ова е показател кој што јас вас ви го покажувам. Во однос на тоа колку проценти од моето портфолио припаѓа на кој. Така да, сега ќе имате и вие ефективно портфолио кое што нели ќе ви дава да речам идеја што поседувате во кој процент, значи гледате колку добро изгледа, така? Од друга страна, уште еднаш ќе напоменам. Ако влезете во било кој од овие коини, ќе може да видите точно, значи од сите трансакции кои сте направиле, дали сте во плюс, дали сте во минус. Е сега, пред да продолжиме во однос на објаснувањето на тоа како треба да гледате вашето портфолио, треба да објасниме што представува нереализирана загуба. Значи имате два типа на нереализирана вредност во економијата. Првата е нереализирана загуба, втората е нереализиран профит. Нереализиран профит представува профитот кој што ние го имаме, како овдека, така, до моментот кога ние конечно ќе одлучиме да го продадеме ово што го поседуваме. Например, сме купили еден етериум, како што можеме видиме овдека, сме окупиле етериумот со цена од 1500 долари, да речем сме го фатиле на најглобокиот дел од bear market, сме купиле на 1500 долари и моментално сме ние во плюс 741 долар. Значи, кога ќе слушате некој дека ви зборува за нереализирани профити, односно unrealized profits или нереализирани загуби, односно unrealized losses, представува профитот или загубата која што не ја реализирате до моментот кога ќе одлучите да ги замените овие токени за реални пари. Односно, до тој момент ви имате еден етериум. Дали етериумот кошта 100 долари или 2000 долари, значи тоа е еден етериум. Така, дури во моментот кога вие ќе го продадете етериумот, во оваа ситуација вие ќе бидете во профит 741 долар, наспроти, нели, она што сте го инвестирале. А во оваа ситуација можеме да погледнеме дека вие сте инвестирале 1500 долари, така, неговата цена моментално е 2242, а вие сте во профит 741 долар. Така, додека ако погледнеме, например, Polkadot, каде што сме во загуба, така, затоа што ние да речем сме купиле во претходниот bear market, погледнете сега овде. Овдека пак имате нереализирана загуба, односно, нереализирана загуба од 327 долари, и ќе се реализира загубата ако вие моментално ги продадете овие 10 Polkadot токени кои што ги имате со загуба. Така, затоа што вие овдека сте инвестирале 400 долари, така, а цената паднала и моментално вие имате практично од овие 400 долари останати уште 72. Што значи дека се додека вие не продадете, вие не сте во загуба. Се разбираме, вие понатаму имате 10 Polkadot токени. Ако вие верувате дека цената на Polkadot повторно ќе скокне и ќе престигне, тогаш вие не сте во загуба, се разбираме. Тоа е само нереализирана загуба до моментот кога ќе одлучите да продадете. И овдека ви покажува во колку голема загуба сте од оно што сте го инвестирале. Сакам да кажам дека на овој начин се гледа дали сте во загуба или во профит од секоја трансакциите кои што сте ги направиле. Значи, тоа е многу битно да го знаете за да може да го следите ово портфолио. И затоа, значи нереализирана загуба е многу битна категорија затоа што многу од луѓето не разбираат дека вие практично не сте во загуба, се разбираме, доколку очекувате и сте сигурни дека цената на тој токен ќе се врати назад. Затоа кога инвестираме, многу често се случува да бидете во загуба. Така, значи на пример, вашето портфолио е наместо плюс 400, еве сега ќе ви кажам како тоа изгледа. На пример, ако ставам сега уште еден етериум, дека сме го купиле на 2900, така, да речем претходниот bear market. Погледнете сега. Сега ќе бидеме минус, така? Значи сега сме минус 242 долари на сите овие трансакции, но сме минус само доколку одлучиме да продадеме. Иначе и понатаму количината на токени кои што можеме да ги видиме овдека е иста, се разбираме. Така да многу е битно да го разбираме ова затоа што на тој начин вие одлучувате дали ќе продадете со загуба, дали ќе продадете со профит. Тоа е многу битно за секој инвеститор. Е сега, пред да продолжиме понатаму, не заборавајте дека
Инвестирањето е маратон. Значи, сите оние кои што ви кажуваат дека ќе си купите Lamborghini за една недела во крипто, ве лажат, се разбираме. Значи, оној кој што успеал тоа да го направи со некоја мала инвестиција во некој ретардиран токен, како, не знам, Dogecoin или Pepe или Bonk токен, тоа е еден од милион. Затоа што покрај тој еден, постојат уште буквално цел милион на луѓе кои што изгубиле, за он да може тој профит да го направи, се разбираме. Така да, не гледајте еден таков случај, бидете инвеститори, едуцирани, со цел да знаете што правите и кога влегувате, да не бидете уплашени. Значи, тоа е најголемиот проблем, затоа што многу од вас продаваат поради страф на пазар. Се разбираме. Оние кои што се поискусни, ова им е сосема нормално. Овие корекции кои што ги гледаме денеска се сосема нормални, затоа што ништо не се движи само нагоре. Значи, ова што ние го гледаме моментално на пазарот е нормално, затоа што ние имавме скоро 2 месеци само нагоре на пазарот. Значи, не имавме никаква корекција и сега најднаш малку пазарот падна и нормално оние кои што се нови на пазарот се исплашија. Е сега, вака изгледа вашето портфолио, така? Е сега, има една многу битна работа која што мораме да ја разбереме. Првото, вие можете да огледате вашето портфолио преку тоа колку моментално вреди, така? И дека моментално е минус 240 долари и сега вие сте уплашени. Но, кога станува збор за некој што знае дека овој циклус и понатаму ќе се движи нагоре и чекаме дека после овој халвинг имаме апсолутен бул, и тоа со многу повеќе нели аргументи овој пат. Значи, во оваа ситуација ние имаме момент каде што ова е само привремена загуба. Тоа значи дека многу брзо истата може да се претвори во дебел профит. Е сега, многу е тешко за новите кои што постојано го отвараат, да речам, и отвараат оваа апликација CoinGecko и гледаат леле минус 50%, леле минус 30%. Значи, станува депресивно, се разбираме. И кога ќе видите дека ова е загубата на долари која што имате моментално, е доста депресивно, се разбираме. Што би ви препорачал јас? Јас никогаш не се фокусирам на ова, јас се фокусирам на ова. Така, се фокусирам на тоа колку голем процент од моето портфолио представува секоја од овие категории. Значи, јас буквално градам затоа што знам каде се тоа се движи, а кога сум инвеститор и не ме интересира тргување, ме интересира секоја од овие категории да ми биде соодветно застапена и коините кои што јас верувам дека ќе имаат многу добар профит, да ги имам во солидна количина. Тоа е првиот начин на инвестирање, кој што јас го правам моментално, односно, гледајте во количина на коини и токени кои сакате да ги имате во секоја засебна торба и категорија во крипто секторот. На тој начин се фокусирате на градење на портфолиото наместо на неговата фијат вредност. Значи, една работа која што мораме да забележиме е дека досега три циклуси поред профитот дошол. Значи, профитот е неизбежен. Поентата е само трпение на пазарот. Односно, мораме да поминеме преку халвинг, мораме да поминеме преку уште еден куп падови, падови, скакови, падови, така да сите овие падења и скакање на цената ќе доведат до повторен нов all-time high, да речем во 2024, потенцијално 2025, и сите овие кои ни ќе следат и ќе направат профит. Сите оние кои што следат каналот до сега и купуваа кога ние купувавме, кога велевме дека е најпаметно да купуваат, сега се во дебел профит, така да овие корекции воопшто не ги ни замараат. Но тоа е на некој начин една од оние основни работи кои што мора да ги забележиме, дека ние се уште сме рано во овој bull market и дека до прва профитите ќе следат. Така да во оваа ситуација зошто јас велам, наместо да се фокусираме на тоа колку ни вреди портфолиото, затоа што портфолиото ќе биде многу поголемо од тоа што е моментално. Значи, повторно, не значи дека вие треба да имате 5000. Сакам да кажам, да имате 100 долари, ова е само моментална загуба, како што кажавме. Нереализирана загуба која што знаеме дека ќе се претвори во профит. Со тоа, наместо да го следиме ова, значи јас во текот на bear market, јас буквално не гледам колку е вредноста на моето портфолио. Затоа што прво знам дека нема да оди до нула, токените и коините кои што ги бирам знам дека се со многу големо покритие и со соодветно истражување, и единствено што се фокусирам е на тоа колку токени сакам да имам од секој од моите, да речам, оние што сум ги избрал, и колку од овие токени представуваат процент од која категорија, се разбираме. Така да моментално, да речем, сакам да имам 100.000 токени XRP, се фокусирам на тоа да имам 100.000 токени XRP. Така, значи дека во оваа ситуација, наместо да гледам колку е вредноста на моето портфолио во XRP, аз гледам како да начекам пат за да докупам, за да можам да направам што можам поголема количина на XRP токени. Со тоа што, кога сакам да се фокусирам на вредноста, така,
новия токен и що правя? И аз влегувам в XRP токенът и наместо да гледам колко е вкупната вредност моментално и дали съм в загуба или в профит, и аз гледам овде. Е, ова е моментът, който трябва да окористите, кога сте класичен инвеститор. А това е вашата средна вредност. Односно, ова е вредността, цената на сите ваши транзакции заедно. Односно, овдека се вземат сите овие, които сте купили коини, поделено на сите, така речено, вредности, които сте ги, значи, капитал, който сте го вложили, по однос на цената, по която сте се вложили. Значи се вземат сите овие и се дава средна вредност, така, значи еве како се пресметува, чисто да видите, има и раменката, значи средна вредност на цената, по която вие сте купили XRP токени. Со това, што овдека много едноставно може да видите колко пати сте во профит или пак колко сте во загуба. С оглед на факта дека нашата средна вредност е 33 центи, така, а моменталната цена е 57, ние скоро, значи уште малко, ќе стигнеме до пута 2 од вашата инвестиција. Така да, ова е многу добро. Знаете зошто? Затоа што колку пониско купувате, толку повеќе ја намалувате средната цена. Е сега, зошто е ова битно? Многу од луѓето се случува да не продадат во претходниот bear market. Така. Сега, што се случува? Да речем, сте купили, не сте знаеле, некој ви кажа да купите биткоин ов. Така. Сега, најднаш, вашата средна вредност е 70 000. Така, затоа што сте купили на 70 000. Но како продолжувате да правите DCA и купувате на 35, купувате на 25, купувате на 20, така, вашата средна вредност ќе се намалува. Затоа што средната вредност помеѓу 70 и 43 е 50, така. Значи 55, така. Значи сега моментално вашата средна вредност на портфолиото е 55. Кога ќе купите следен пат на 32, ќе биде 45. Така. Кога ќе купите на 24, ќе биде 38. Така. Значи дека вие постојано ја намалувате средната вредност на вашето портфолио и ако сега моментално вашата вредност на портфолио е 38, тоа е тој DCA, вие веќе сте во профит, затоа што цената на биткоин е 44, а вашата средна вредност на портфолио е 38. Така да, тоа е начинот на кој што јас го гледам собственото портфолио. Значи, тоа се трите основни критериуми. Прво, колку токени сакам да имам во собственото портфолио од овие коини кои што јас ги поседувам. Значи се фокусирам на тоа да речем дека сакам да имам 100 ICP токени, 5000 Cardano токени, 10 Ethereum пример, така и така натаму. Колку од овие токени ми представуваат процентуално, значи на тој начин сега ви дава многу поголема слика, затоа што кога ќе имате вие 10 Ethereum, така, за разлика од останатото, тогаш вашето процентуално застапеност во категории ќе биде 80% во смарт контракти, така. Затоа и на тој начин може да видите колку од останатите категории поседувате процентуално, за да ви стане, нели, многу по-јасно на генерално ниво што треба да докупите, така. Значи на тој начин гледате сега како. Имам идеја за тоа колку токени и кои не сакам да имам од секој проект, а кога ќе ги купам, тогаш можам да видам и на оваа табела колку од ова купување мене ми, да речем, дополниле во Internet of Things, во менувачници, коини, во децентрализирани финанси, во Artificial Intelligence, така. И на тој начин сега имам и многу по-добра слика за тоа што сум изградил моето портфолио и колку од моите финанси се во Metaverse, колку се во Gaming, колку се во Storage, така. И сега веќе единствено што се фокусирам е само да го намалам, да намалам средната вредност на овие коини и токени. Разбираме. Значи главната цел која што моментално ја правам е алоцирање со цел да ги надградам категориите кои што ми фалат, како на пример сакам многу повеќе да имам во AI, се уште немам ништо купено од спорти и NFT, сакам да купам во оваа ситуација Chili's. Значи јас се фокусирам на тоа оние категории кои што ми се многу битни, како што е Oracle's, да бидат поголеми, така. Понатаму, оние кои што ги немам застапено да купам, нели, со цел да имам нешто повеќе околу сето тоа. И во оваа ситуација имате многу поинаква смисла како инвеститор, наместо да се фокусирате на тоа дека сте, пример во оваа ситуација, $200 помалку. Така. Значи се фокусирате на тоа дека сакате да имате 1000 токени, коини, XRP, затоа што верувате во неговата иднина. Така. Е сега, вториот начин на кој што може да гледате вашето портфолио, што е многу по-позитивен и по-добар за нови инвеститори, е оваа опција, каде што ја гледате количината на коини и токени во однос на претходниот all time high, или во однос на потенцијалот на техничката анализа која што ја правите, што очекувате овој токен да достигне овој bull market. Значи, ако го земеме сега, например, Arbitrum нема all time high, сега моментално прави all time high, така? Значи, не можеме да го споредиме со претходниот. All time high значи претходна највисока цена во претходниот bull market. Е сега, зошто е ова, да речем, полесно за новите инвеститори? Затоа што, е и прост пример. Да речеме во XRP, така, значи во XRP ние моментално сме вложили вкупно, е, гледате, значи моментално имаме $200 вкупно, вредност, така,
со 350 токени XRP. Со тоа што, ако кликнеме на токенот XRP и го отвориме во нов таб, можеме да видиме колку е неговиот предходен all-time high. Така, предходно, значи, кога ќе отворите секој засебен токен, на десна страна овдека може да најдете колку е предходното 3,4. Така. Значи да речеме дека 3,4 е моментално цената. Тоа може да го пресметаме овдека, така. И ние имаме, колку рековме дека имаме моментално, имаме во оваа ситуација 350 токени. 350 токени. Значи, со нашата инвестиција од во оваа ситуација, ако го отвориме, значи, ќе видиме точно колку сме инвестирале, само момент. Ева, ќе ги споредиме за да видите како тоа изгледа. Значи, ние сме инвестирале $117, така? Значи, кога ќе го отворите ова портфолио, може да видите се што ви е потребно. Сме инвестирале $117, моментално сме во $200. Значи, сме $83 профит, така? А до следниот all-time high, кој што е $3,4, ние, практично, $3,4, ако имаме... Само момент. А, не можам да го направам тука, не знам зашто. Така, не ми дозволува. Но како и да е, значи многу едноставно, не мора да го правите овдека сега конверторов, ова е само за моменталната цена, да видите како е. Идејата што е, значи до 3,4, ако ние имаме 0,3, тогаш имаме добри 10x-а до следниот all-time high, до предходниот all-time high, се разбираме? Значи нашата средна вредност е 0,33, а предходниот all-time high е 3,4. Значи ние имаме повеќе од 10, скоро 10x-а, така, значи 10 пати, профит, ако цената се врати до предходен all-time high, а во оваа ситуација со оглед на фактот дека ние имаме 117 вложени, значи со средна вредност од 0,33, ние ќе добиеме практично ова сега треба да го множите, затоа што ова е од моменталната цена, така? Значи, тоа се извинам, треба да множите вашиот влог, се извинам. 117, значи ние 10 пати ќе добиеме повеќе од $1000, ако цената се врати до предходниот all-time high. На тој начин е многу полесно да го гледате вашето портфолио, значи во било која од овие трансакции, значи во однос на тоа што сте го инвестирале, да гледате колку е претходниот all-time high. Еве, да речеме уште еден пример ќе земеме. Еве, ќе го земеме Ethereum, кој што е да речеме многу популарен, така. Значи ние моментално во Ethereum имаме 4484, а сме инвестирале вкупно 4400, така. Значи ние сме моментално само $84 во плюс. Со тоа што претходен all-time high на Ethereum ние е околу $4000. Значи погледнете, еве 5 ќе ставиме дека видите, така, $5000. $5000, со оглед на фактот дека ние сме инвестирале 4400, така, и поседуваме 2 етериума, така, значи, кога ќе дојде до $5000, помножено по 2, тоа се 10, што значи дека ние од нашето вложување од 4400, ние имаме скоро 5600 долари во плюс, се разбираме? Значи, ние ќе бидеме скоро 2x-а, доколку оваа количина на токени која што имаме достигне претходен all-time high од $5000. Значи, така едноставно се гледа, нели, колку уствари е нашиот потенцијал доколку цената се врати до претходен all-time high. Еве да погледнеме на пример и Cardano, кога веќе го правиме ова. Значи, моментално ние сме купиле 300 токени Cardano, сме вложиле $90, така, по средна цена од 30 центи. 300 токени по претходен all-time high, кој што е 3. Тоа значи дека ние ќе дојдеме до $900. $900 за разлика од 90, тоа е значи 10x-а од овој момент нагоре имаме ние, доколку цената достигне претходен all-time high. На тој начин многу полесно за оние кои што се почетници на пазарот, кои што може би се уште не може да направат соодветна техничка анализа, ќе им даде слика што очекува доколку цената се врати до претходен all-time high. Дури и да не се врати, дури и да се врати на 70% од претходен all-time high, вие пак ќе бидете добри 3-4 пати во профит од оно што сте го инвестирале. Додека за оние кои што се уште немаат нов all-time high, во оваа ситуација, например, само да видам, овде како треба да го знаеме, оптимизам, например, така, затоа што доста често го следиме, значи оптимизм е само што направи нов all-time high, така. Значи во оваа ситуација би требало да направиме соодветна техничка анализа, како што веќе сме направиле во оваа ситуација, и очекуваме која е следната мета. Следната мета ни е негде $9, значи не првата, втората, најчесто в bull market се достигнува третата и четвртата, освен ако немаме некоја параболично движење. Со оглед на фактот дека ние сме моментално на $3, така, значи $9, нас имаме барем уште 3 пати нагоре само од ова движење, така. Ако имаме вакви нови токени, најчесто они може да достигнат и до 100 пати од оваа вредност која што моментално имаат. Значи ја не можам да ви кажам сигурно, ја не знам дали тоа ќе се случи. Само сакам да ви кажам дека новите коини токени кои што сега моментално излегуваат во овој bull market имаат свој нов циклус во кој што за прв пат доаѓаат до степен, нели, на
в оваа ситуација price discovery и откривање на тоа која ќе биде нивната цена во овој bull market во однос на нивната вредност. Така да, ова е како изгледа кога правиме одредена анализа на тоа нели каде се наоѓа еден коин, значи нормално. Кога станува збор за нов коин и токен, тогаш веќе мораме да следиме вести, мораме да следиме техничка анализа со цел да утврдиме каде истиот се наоѓа. Но кога станува збор за оние веќе кои што се на пазарот и кои што се доста сигурни, кои што јас би препорачал да ги купувате, значи нормално, јас не можам да кажам што да купите, но сакам да кажам дека најчесто новите коини и токени се нетестирани. Некои од нив може да бидат многу профитабилни, некои од нив може и да не мрднат. Така да ако веќе ги споредуваме овие нови коини и токени со коини како Ethereum, како Cardano, како XRP, како Polkadot, тогаш знаеме дека ќе има профит, дури да не стигна до претходен all time high, што мислам дека ќе биде сигурно ќе стигнат, барем според мене, нормално. Значи, во оваа ситуација имате многу солиден профит, но сигурен профит. Значи, така вие го гледате вашето портфолио надвор од ова. Значи, ова е само моментална ситуација. И многу од луѓето кои ќе видат дека ова се зголемува, посебно кога станува збор за негативна вредност, значи, многу брзо паничат и продаваат на пазарот. Така да, додека не стегнете соодветно искуство, за да знаете што да гледате, како да гледате и каде да гледате, јас би препорачал барем да го користите овој втор сегмент во однос на тоа колку е помала вашата средна вредност и колку е потенцијалот до претходен all time high на коините кои што ја купувате, за да имате представа што очекувате од овој токен да достигне овој bull market. Уште еднаш, тоа не значи дека коините и токените кои што си ги обрали ќе се вратат до претходен all time high, но затоа мора да направите собствено истражување. Сега овде ка влегуваме во друга тема која што нели нема да обработуваме денеска, како што на пример треба да направите соодветна фундаментална анализа да видите дали овој тим е се уште активен, дали има проекти, надградби и така натаму, што е клучно за да утврдите дали овој проект е се уште жив, дали се уште се работи на него. Значи ова е како ние моментално гледаме нашето портфолио и ова е како нашето портфолио моментално ни покажува што поседуваме, во кој процент и нормално рано е за да разговараме за негово практично демонтирање, односно кога повторно ќе го враќаме во фиат вредност, а тоа е негде во 2025 година, значи дали ќе биде тоа на средината, почетокот или на крајот, останува да видиме, но тогаш веќе ќе биде оној сегмент каде што ќе почнеме да ги продаваме овие коини кои што ги поседуваме моментално, очекувано дека ќе биде дебело во профит и како ги продаваме, така ќе ги враќаме назад во тоа време ќе одлучиме дали ќе биде тоа некој тип на стандардни стейбл коини или можеби алгоритмични или коини кои што се така речено фьючерс на злато, ќе следиме, ќе видиме, ќе ви кажеме кога ќе дојде време. Битно што треба да забележите е дека сега за сега се уште се водиме од основната работа, а тоа е Биткоин халвинг настано. Односно, ова што моментално гледате, како сите нели, што го следат нашиот канал знаат, оние кои се нови ќе научат, ова е, така речено, часовникот кој што очукува до следниот биткоин халвинг, кој што е главниот настан кој што треба да не доведе во следниот bull market. Се плюс, како што е биткоин спот ETF, промена на политиката на Федералната резерва и така натаму, сето тоа се само дополнителни катализатори, ово е главниот катализатор кој што до сега се покажал како значи, одличен показател за тоа кога сме во bull, а кога сме во bear market. Така да, ова беше се за денес, се надам дека ви се допадна нашата нели материја како и секогаш. Уште еднаш ќе напоминам, клучно е за оние кои се нови на нашиот канал да го погледнат ова видео за да им стане јасно што и каде да бараат и како да го организираат своето портфолио во однос на ваков тип на апликација за следење. Не мора да биде на CoinGecko, истата може да ја направите и на CoinPaprika и на CoinMarketCap и така натаму. Значи имате многу опции и уште еднаш ќе напоминам, значи битно е да имате предзнаења пред да почнете да инвестирате, не можете само студиото Малта со не можете само да одлучите и да почнете да купувате ствари кои што не знаете ниту што се, ниту што треба да представуваат, ниту нели дали се тоа некоја одредена технологија или се меме коини, значи затоа е многу битно прво да направите соодветно истражување, а потоа да почнете да инвестирате. Инвестирањето е најлесниот дел, направете го откако ќе имате барем основни познавања за оваа сфера. Дополнително, значи не се само нашите канали, како што кажав, значи во дескрипцијата на секој од нашите видеа може да најдете социјални мрежи кои што ви препорачувал да ги следите. Значи, направете субскрипција на сите социјални мрежи, посебно оние кои што ги користите нормално, со цел да добивате постојани информации за се што се случува на пазарот. Значи, ние постојано информираме, посебно кога има некои големи случувања, како што е моментално Bitcoin Spot ETF или некои падови на пазарот. Значи, на тој начин најлесно можете да следите што се случува на пазарот, затоа што нас тоа ни е работа
А мое задоволство е да го доставам това на сите кои што се македонци, кои што следат мојот канал. Дополнително имам уште два канала, тоа е на Odyssey и Rumble, тоа се копи од овој канал, со цел да заштитим оваа материја, за кој да дојде понатаму во иднина, да има од каде истата да ја најде. Значи, не знаете, се може да се случи. Дополнително, значи, би ве замолил за лайк, шер, subscribe и за препорака на нашиот канал, зашто го велам ова. Значи, знаете и сами, за разлика од други актери на крипто во Македонија, напрсти се бројат колку се, значи, нашата материја не кошта ништо. Значи, се што ние правиме моментално е бесплатно за сите македонци во светот, со цел македонците на матичен мајчин јазик македонски да можат да добијат едукација за оваа сфера, затоа што првествено нема кој да ја направи, а второ, срамота е да ги казнуваме македонците затоа што не знаат странски јазик и не може да најдат оваа материја, а има во изобилие на други јазици бесплатно. Така да, поради оваа причина, ние правиме оваа материја бесплатно за вас постојано. Гледате дека имаме барем 5-6 видеа во неделата. Се што бараме од вас е, доколку ви се допаѓа нашата материја, да ја препорачате на некој ваш близок, затоа што крипто доаѓа, се ногиме пред еден од потенцијално најголемите bull маркети и е жално да не направиме што може повеќе македонци да профитираат од оваа потенцијална технологија која што го менува светот. Дополнително, спроведуваме една мала хуманитарна акција, значи нешто интересно кое што ќе го направам кога се вратам оваа зима во Велес. Значи, сакам да донирам на една организација која што се грижи за бездомниците, која се грижи за оние кои што се социјално загрозени, да речем, групи на луѓе во Велес. И сакам да донирам сето оно што вие сте ми го дали мене, значи како донација за нашата работа, ќе биде донирано на оваа организација, со тоа што ова се блокчейн адресите доколку сакате да не почестите едно кафе. И оваа апликација, Купи ми кафе, е у ствари апликација која што помага на дигитални креатори, доколку некој сака да донира на нив. Така да, се тоа што вие сте го донирали овдека, колку и да е малку, не е битно. Битно е дека е дадено од срце, мене ми е многу драго и како такво, верувате ми, ќе израдува многу луѓе на оние кои што им е најпотребно оваа зима посебно. Така да ви благодарам, тоа е се што имаме за денеска. Уште еднаш ќе ве замолам, бидете внимателни, има многу скемери. Јас не можам да разберам, значи онаа класична на еден комите тројца кодаши, тома се уште е иста. Значи, замислете, има повеќе од 5 профили нови направени кои што ги гледав денеска на криптогемиџија кои што праќаат известување, праќаат пораки, бараат да им пратите пари, да им пратите не знам што. Ве молам бидете внимателни, значи ние никогаш вас први нема да ви информираме, нема да ви праќаме никакви награди, никакви ердропови, никакви пораки. Бидете внимателни, затоа што постои некој што моментално се обидува да го искористи ова што јас го правам моментално за македонскиот народ и да измами некој што се уште, да речеме, нов на целата оваа сфера. Така да бидете внимателни, значи ништо од тоа што некој ви го пишува вас дека има некакви си посебни курсови и награди, ништо од тоа не е вистина, бидете внимателни, јас вас лично никогаш нема да ви пишам прв. Ви благодарам, се гледаме во следното видео, утре ќе имаме многу битно видео, а тоа е она геополитичка слика на што ќе се случи доколку Мурика и НАТО одлучат да ги конфискуваат овие 300 милиони долари државни резерви на Русија, така да би препорачал да не го пропуштите тоа. Значи, ова е уште една издание за оној серијал на дедоларизација кој што моментално го имаме во геополитички, нели, она плейлиста на геополитика. И тоа е се, се гледаме, имајте среќни празници, денеска Бадник, утре Божих, нормално, и се надевам дека ќе се видиме во следното видео. Поздрав од Крипто Гемиџија.